Имаме стратегија, верувајте знаеме што правиме. Имаме црвени линии на бранење на националните и државните интереси од кои не одстапуваме, порача министерот за надворешни работи Бујар Османи, коментирајќи го бугарскиот меморандум до земите членки на Европската унија со кој Бугарија најавува дека може да ја блокира евроинтеграцијата на Македонија. Преку засилена комуникација на највисоко ниво и продолжување на работата на комисиите за заедничко решение за историските факти е патот до надминување на проблемот со Бугарија. Османи договорот за добрососедство со Бугарија го спореди со градење на нов мост, по кој треба сите да поминуваме, но ако некој се уште оди по стариот мост, не значи дека треба да се урнат мостовите и пријателството. Прашањето на декларацијата е начин на одење по стариот ризичен мост. Ние не смееме да дозволиме излегување од новиот создаден мост и од рамката која што е создадена во договорот за добрососедство. Како што и Република Бугарија не смее да излезе. Членот 2 од договорот јасно предвидува дека Бугарија ќе ја поддржи евроатлантската интеграција на Република Северна Македонија. Секое одстапување од тоа е прекршување на договорот. Секоја комуникација надвор од инструментите кои што ги има создадена рамката е прекршување на договорот. Но дали едно прекршување на договорот по пат, кој што нема да биде од суштинско значење, значи дека треба да се откажеме од договорот? Не, јас сум убеден дека договорот е иднината на односите помеѓу нашите држави. Османи е оптимист дека проблемот кој се наметна по бугарскиот меморандум за блокада ќе се надмине преку дијалог и нема да биде загрозено отпочнувањето на преговорите со Европската унија.